сретнам со министерот Шпога, кој што на некој начин дојде да се информира не само во име на Република Словенија, туку и во име на Европската унија за актуалните состојби во Македонија. Разбира и да ги пренесе првите печатници препораки кои ваѓаат од страна на Европската унија. Ја искористив оваа среда да го запознам министерот со причините кои што го наведува Социјалдемократскиот сојуз да ја донесе одлуката за напуштање на работата на собранието. Во главном тие причини се истите оние работи кои што се споменуваат во извештајот на Европската комисија и тоа се споменуваат како области каде што имаме сериозен проблем. Значи, инструментализирано судство, директен притисок од страна на извршната власт, имаме ситуација во сферата на медиумите, каде што од страна на власта со низа постапки се направи вистинска дисторзија на медиумскиот простор. Овие денови е актуелна состојбата околу А1 и вестниците Време, Шпици, КХР. Јас само сакам да потсетам дека јавниот сервис МРТ во Македонија одамна не е јавен сервис, туку гласило на владеачката партија. Понатаму власта во континуитет одвоила огромни буџетски средства, регистрирани од страна на Државниот завод за ревизија за безсмислени владени кампањи со кои што де факто ги корумпира дел од медиумите, пред се оние кои што ги се наклонети на власта, врши притисок кон фирми и компании да не се рекламираат во критички настроените медиуми кон власта, а ова што се случува со А1 и дневните вестници Време, Шпици и КХР, можам да кажам само една капка, последна капка што ја прелеа чашата. И тоа се работи кои што, како што неколку малку беа вентилирани во извештајот на Европската комисија, наместо премиерот Груевски таквите критики да ги свати како предупредување да се подобрат работите, тој постапува сосема спротивно, ги радикализира своите постапки што имаат за резултат и влошување на состојбите во овие сфери.